Лидерот во втората женска фудбалска лига, екипата на Атлетик од Битола со убедливи 0-13 среде Велес го распадна Борец, кој беше инфериорен противник во меч од 12-тото коло. Сосема беше очекувана победата за гостонот од Битола, кој дома си оди со нови три бодови на своето конто и останува максимален на врвот од табелата. Вардар без проблеми го декласираше Кочани со 3-1, со што Вардар ќе остануваат на второто место, па меѓусебниот дуел со Атлетико ќе решава кој ќе биде шампион и директно ќе патува во Прва лига, а кој ќе игра бара за влез во елитата. Радовишка Плачковица го освои Охрид, откако со 1-2 славеше надбилен извори, со што Радовишенки запишаа победа со која прават прогрес на табелата. Победа во Ландово на домашен терен дојде до триумф од минимални 1-0 над Поречен Македонски Брод, со што Порече одново е на дното, а победа се пројава во средишниот дел од табелата. Лидер на табелата Атлетико со максимални 36 бодови на своето конто, Вардар е втор со 33 освоени бодови, Плачковица сега е трета со 20 бодови, а пак Кочани се спушта на четвртото место со 19 бодови. На петото место е Билјанин Извори со 12 бодови. Победа од Валандово е шесто со осум бодови, Борец е седми со седум бодови, а на дното одново е Порече со шест бодови на своето конто.